Утре, според православниот христијански календар, е Томина недела, позната и како Света недела, седум дена по Велигден. Зошто овој ден се слави? Првата недела по Велигден се вика Томина недела и е посветена на светиот апостол Тома. Кога Исус им се јавил на апостолите, Тома не бил со нив. А кога тие му кажале дека го виделе учителот, Тома не верувал. Поради тоа апостолот Тома е наречен неверен Тома. По осум дена, кога и Тома бил со другите апостоли, Исус пак им се јавил, при што посебно му се обратил на Тома. Се вели во Евангелието. Денес во сите цркви во светата наша епархија, но и во целата православна црква ќе се ослужи вечерна богослужба и со тоа веќе ќе се подготвуваме за утрешниот ден за недела, за денот на Антипасха или Томина недела, или кога ќе го прославиме Христа кој се јави на апостолите, убедувајќи го Тома дека тој е сепак живиот Бог, кој дошол и во тело, но и како Бог. Манастири и цркви во името на Света недела во државата има многу, но еден од најпознатите и на овој ден најпосетен е во Штип, познат под името Миријанина црква, кој е познат не само во државата, туку и пошироко. Утре овде се очекуваат илјадници верници од сите страни. Очекува се. Има, секоја година има многу народ и очекуваме и утре, и вечер ќе имаме вечера. Традиционално гости ансамбли ни се од скоро цела Македонија, значи. Учествували се од Битола, и од Прилеп, и од Тетово, а има ансамбли кои се постојано присутни тука, значи. Паланка, Велес, Лозово, Штип, нормално, како домаќини ние. Верниците во денот Света недела, но и во овој манастир имаат посебна верба, бидејќи по неговата посета се случувале чуда. Доаѓаат, преспиваат тука, има луѓе што немаат дечиња и преспиваат, па се одимуваат. Ја тука сум 12 години, едно 15 дечиња има се родено и една жена 18 години немала од Кичево и после дојдеа тука и одимаа си дечиња, две дури. Сега се по 5 години. Токму и поради ова, ова свето место утре ќе ги дочека сите кои ќе посакаат здравје, но и друга Божја помош. Подготовките за прием на верниците се во завршна фаза, а организаторите повикуваат на што поголема посета. Па нека повелат сите, ние славе оваа црква секоја година на Томина недела, па и сега нека повелат луѓето кои се верници, кои сакат, кои можат, нека дојдат, нека повелат. Па се е спремно, главното, еве, позади мене, тоа е главното спремање. Утре, здравје, ќе дојдат ансамблите.